почитувани со граѓани и почитувани медиуми. На средбата деновиве помеѓу градоначалникот Илија Јовановски, директорката на УЈП и угостителите од општината, првиот човек на прилеп за медиумите изјави, цитирам: «На некој начин ја толерираме нивната, ако можам така да кажам, злоупотреба на зголемениот простор од она што им е дадено. Но тоа го правиме во рамките на дозволеното». После оваа скандалозна изјава на Јовановски, јавноста остана во дилема за тоа како општината прави приоритет кои угостители и летни бавчи ги толерира, а кои од нив ќе мораат секогаш да бидат доследни на законот и прописите. Што е тоа што според Јовановски е во рамките на дозволеното за одредени угостители блиски до власта да се шират во централното градско подрачје и да го узурпираат јавниот простор? Јавноста остана куса за одговор и за тоа кои се летните бавчи во Старата Чаршија кои општината ги толерира. Колкава штета е направена врз буџетот на општина Прилеп со ваквото незаконско постапување и дали некој ќе сноси одговорност? Дали може би локалите на луѓе вработени во општината и на министерот од СДСМ се во оваа листа на толеранција и непостапување од инспекциските служби? Градоначалникот и МВР должат одговор за немилите настани кои се случија пред повеќе од месец дена, кога во два наврати беше поставена бомба во локалот на истакнат член на СДСМ. Дали е најден сторителот и дали граѓаните се безбедни кога се движат во централното градско подрачје? Дали, не дај Боже, требаше да настрадаат невини луѓе, за вие и вашите функционери на власт да се ангажирате и да го пронајдите сторителот? Заради сето ова и сите скандали кои се којдневно ги тресат вашите фотелји на власт, ви доаѓа крајот. Месеци се во прашање кога со државата ќе раководи одговорна политичка гарнитура која ќе работи исклучиво во интерес на граѓаните. А бргу потоа и на идните локални избори ќе дојде и вашиот крај на локално ниво. Ви благодарам.